И денеска се вакцинираат здравствените работници во првите борбени редови од коронавирусот, но оние од Скопје кои работат на инфективната клиника. За тоа кога велешките медицински лица кои работат директно со ковид пациенти ќе ја примат вакцината, официјални информации сѐ уште нема. Инаку денеска во велешката болница се наоѓаат вкупно 36 пациенти. Портпаролот на болницата доктор Елеонора Јованова за Здравкен известува дека од хоспитализираните пациенти осум се на кислородна поддршка. Од кои 28 се потврдени позитивни, еден пациент е сомнителен и седум пациенти се со негативен бриз, но задржани на болничко лекување. Испишани се четири пациенти како оздравени со по еден негативен тест. Оттаму апелираат до граѓаните почитување на мерките за заштита од коронавирусот. Се замолуваат граѓаните да продолжат да ги почитуваат мерките за заштита, содржување на дистанца, редовно дезинфекција на рацете и носење на заштитна маска.